На површина од 23.000 метри квадратни ќе биде изградена петата по ред катна гаража во Скопје, чиј камен темелник денес го постави премиерот Никола Груевски. На девет надземни и еден подземен кат во катната гаража ќе има простор за 516 возила. Премиерот Груевски во пресрет на прославувањето на 20 годишнината од независноста на Република Македонија истакна дека оваа гаража е уште еден дел од проектот за изградба на седум катни гаражи кој ја добива својата реализација. Од денес со задоволство можам да кажам дека се додава уште едно делче во мозаикот за изградба и модернизација на целата наша држава, во цела Република Македонија. Ние сме тука сите заедно да покажеме дека може да се создава, дека може да се гради и дека може да се направат што е можно повеќе дела за доброто на сите граѓани на Република Македонија. Така ќе продолжиме и во иднина без запирање. Објектот вреден 8 милиони евра, чиј инвеститор е АД за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор од значење за Република Македонија, се очекува да биде готов за две години. Според најавите, за околу два месеци се очекува да започне изградбата на две преостанати гаражи во централното подрачје на Скопје. Премиерот изрази надеж дека и приватниот сектор ќе ја следи иницијативата на владата и ќе почне да гради катни гаражи.